Пукна бетонот на ВМРО ДПМН, пукна бетонот на Никола Груевски по сите основи. Затоа ќе издржиме до крај. Затоа аволицијата ќе се повеќе. Затоа има бен слободни и демократски избори. Затоа медиите ќе бидат слободни, а институциите независни. Протестирам затоа што имаме заробени институции, затоа што имаме милиарди евра изнесени од државата, затоа што имаме ненормално задолжување на државата во периодот, затоа што имаме медиумски мрак, затоа што имаме поклопено судство, затоа што имаме уценети земјоделци, починети директори, доктори, професори, затоа што универзитетите немаат автономија, затоа што народот нема слобода. Почитувани, протестирам затоа што не сакам во мојата земја изборите да се спроведуваат со полиција, изборите да се спроведуваат со шамари, изборите да се спроведуваат на начин како што слушнавме во проектот Вистината за Македонија. Со ендек, со насилство, со вандализам, со криење на убиства, изборите да се спроведуваат со динамит, со рекети, со инспекции. Не сакам таква земја и затоа се бориме за правда, за слобода и за демократија. Почитувани, не сакам земја во која што направија дека е нормално борците за слобода да бидат во притвор, а криминалците да бидат на слобода. Во која не видите, не видите граѓани осудени за по 5 евра да бидат во затвор, а политичарите да бидат помилувани. Е, таква земја не сакаме и затоа се бориме против оваа банда. Видовме со документи и со аргументи како фалсификуваат договори, како ги злопотребуваат парите на граѓаните, како парите наместо кај земјоделците одат кај медиумите близки на Никола Груевски, како земјиштето и пасиштата наместо кај луѓето кои што екзистираат на таа работа одат кај новинари кои што одработуваат за власта. Видовме дека нити ги е жал, нити се секираат за здравјето на животните, а камо ли за здравјето на граѓаните кои што го доведува во прашање. Затоа Никола Груевски, доаѓа време токму на граѓаните, време на генерации со кои што договор нема, генерации со кои што пазар нема. Затоа ќе мора да одговараш и ти и целото криминално здружение обвинето за сериозни кривични дела. Оставка! Кога ќе има услови за фер, слободни и демократски избори, само тогаш и ќе има избори. Денес, почитувани граѓани, од Никола Груевски, од Сашо Мијалков и од криминалната банда во врвот на ВМРО ДПМН, ништо не зависи. Ништо повеќе не зависи.